Синоќа, 21-годишен тетовец провалил во куќа на улицата 103 во Тетово, во која под кирија престојувале две лица. Едното од Тетово, другото од Бозовце. Тој насилно го отворил прозорецот во приземјето, влегол внатре и од дневната соба одзел два мобилни телефони со полначи и една запалка. Откако бил забележан, почнал да бега, но бил стигнат и фатен од сопственикот на куќата, а потоа приведен во полициската станица Тетово. Одземените предмети вратени им се на сопствениците, додека против крадецот ќе следува соодветна пријава. Во текот на вчерашниот ден, но во раните утрински часови, извршена е тешка кражба во куќа во Мала Речица. Непознатите сторители со помош на дрвена скала ја отстраниле металната мрежа од прозорецот на купатилото, влегле внатре и од панталони кои биле оставени на еден од креветите, одзеле 300 евра и 400 денари. Се качиле и на катот, од каде што одзеле 8000 евра и околу 18.000 денари и два луксузни мобилни телефони. Вкупната материјална штета во оваа кражба, според пријавителот, изнесува над 610.000 денари. Полицијата извршила увид. Фотодокументирано е местото на кражбата и се преземаат активности за откривање на сторителите. Полицијата пак ги продолжува активностите за справување со дистрибуција и употреба на пиротехнички средства. Вчера околу 11 часот на улицата Маршал Тито во Тетово забележан е како на импровизирана тезга продава петарди 22-годишен тетовец. Од него се одземени над 1000 парчиња разновидни петарди и наскоро истиот ќе се соочи со соодветна пријава.